Комисијата, која повеќе од 40 дена ги истражуваше причините за смртта на родилката Маја Паневска од Свети Николе, констатира дека жената починала поради медицинска компликација, крварење, кое лекарите не можеле да го спречат, изјави министерот за здравство Винко Филипч. Тој тврди дека во овој случај немало лекарска грешка. Запазени се сите процедури согласно практиките на добро лекување. Станува збор за компликација која што предизвикува крварење, на која што, за жал, лековите не може да делуваат и да на некој начин направат контракција на матката и на тој начин да се запре на крварењето. Постојат и други постапки кои што следат после тоа, кои што исто така се превземени, но за жал не дали резултат. Се испитува случајот и на Елизабета Динева, родилка од Гевгелија, која пред две недели почина на Карил. Извештајот на оваа комисија веројатно ќе се чека многу долго време. Оти министерот Филипче, за разлика од претходниот извештај, чие изготвување го најавуваше секоја наредна недела, за овој посочи дека ќе биде доставен во наредните неколку недели. Верувам дека ќе биде во наредните недели. Годинава починаа 4 родилки, покрај Паневска и Динава. Во февруари, за време на царски рез во приватна болница, животот го загуби и 31-годишната Дебора Джамбази од Кичево. Надлежните го очекуваат обдукцискиот наод за родилката, која пред една недела почина во гинекологија Чаир. Комисиите формирани од здравствените власти во вакви ситуации, речиси, никогаш не наоѓаат лекарски грешки.